Со сечење на црвени ленти, конфети и голема еуфорија, денеска беше отворена новата детска градинка во населбата Точила во Прилеп, каде треба да се сместат над 250 деца. И ова сѐ би било во ред доколку не беше само една обична пародија за Денот на шегата, 1 април, како дел од креативниот настан „Градот и трите градинки“ на НВО станица 5 од Прилеп, кои што преку овој перформанс сакаа да посочат на недостатокот на места во прилепските градинки, како и за неисполнетите предизборни ветувања на градоначалниците. Освен оваа, пред изборите се ветуваше изградба на градинка во населбата Кузман 2, како и пренамена на дел од просториите во основното училиште „Кочо Рацин“ за ваков простор. Проблемот со детските градинки, недостигот на детски градинки, влијае и тоа како на целокупното општество, на целата заедница, но посебно ги погаѓа граѓаните кои што се со минимални примања, односно ранливите категории на граѓани, кои што не можат да обезбедат сместување на децата во приватни градинки. И со тоа се погодува целокупната нивна егзистенција. Изградбата на градинката е комплетна инвестиција на општина Прилеп, а истата требаше да ја опреми Министерството за труд, но очигледно има слаба координација помеѓу централната и локалната власт, кои што се од две различни политички партии. Мора локалната власт и Министерството да изнајдат начин за меѓусебна координација, бидејќи прашањето на згрижувањето на децата, прашањето на иднината на децата и на нивниот развој не може да биде тема за меѓусебни, нели, политички пресметки, обвинувања и така натаму. Од градинката „Наша иднина“ од Прилеп велат дека имало одредени недостатоци при изведбата. Дел биле отстранети, а дел сѐ уште не. Општина Прилеп веќе има склучено договор со изведувач на ограда околу објектот. Направен е проект, треба да се реализира преку јавна набавка за поставување на прегради во тоалетите за деца и кабини во тоалетот за возрасни. Исто така, општината во следниот период треба да се погрижи да обезбеди дидактички средства за овој објект, затоа што од Министерството за труд и социјална политика обезбедена е само опремата. Се очекува градинката во Точила да профункционира за неколку месеци, додека пак за другите две засега нема никаква најава. Во моментов во Прилеп на листа на чекање за градинките се околу 250 дечиња.